не можам јас да издржам да ја завршиме емисијата, а да не ми кажеш за тестото. Зошто имаше празнини? Додека не служиш, ќе ни кажеш во што е тајната на тоа. Да знаат и нашите гледачи. Да, пред, тогаш кога ме праша, не ти го кажував, бидејќи сега го сечавме, све е готово. Ја ќе излегувам малку да испоземам нешто. Вака, за да видиме зашто. Да, е, вака. Е, вака. Е, мислимо дека, е, вака. Сега во твојот тањир ќе го кажем ова. Е, немаме вилушки, ножеви, не, затоа што ова се јаде со рака, нели? Све со рака, само се извини малку. Треба да исподаваме. И убаво шарско сирење, ова од вашето бачило овде. Да, да. Шарско сирење, ова е некако стварно. Е, овака. И овчо кисело млеко. Да, обавезно. Сега ќе ви кажам. Е, вака. И на крај овчето, ова е кајмакче, све да се гледа. Ова е кисело млеко од овче, ама као кајмак се гледа. И нашата тактика беше по редојви, бидејќи само да му служиме и на нашата, е, вака. Еве, драги мои, гледајте како е ова на листови, така убаво, како Е, вака. Како сонце убаво испечено. Обавезно. Знаеш ли ти, Мимоза, да правиш флија? Е, Моза. Да, треба да научим. Е, вака, Моза. Малку така. И киселото може, Мимоза. Кајмаче и на неа. Е, така. И на крај, нашата тактика беше за да можеме ти со ваши, е, така, и да извидите редите како се редува све и да ги изброиме редите, све отида професионални. Значи, по еден ред, по еден ред може слободно да ги исповлечеш на страна и да го испробаш киселото млеко од овчо, нашето шарско и сирењето директно од кравје. Еве, драги мои, ова е како лист. Е, вака. Е, вака се јаде ова, вака се јаде. Значи, ја ќе земам малку, бидејќи, е, вака, бидејќи кога ве гледам вас, ја готово сум. Нели? Стварно. Е, вака, ја ќе земам малку. Исто така малку сирење као ова. Многу убаво. Браво, Ремзи. Пак ќе дојдеме да ни направиш вакво. Кога сакате. Каков вкус има убав од кравјото масло. Нашата куќа е подготвена за сите луѓе во нашиот полошки регион и во целата Македонија, се знае. Ќе ви дојдеме и на Бајрам, ќе ви дојдеме. Обавезно, ние после и ја ќе почнеме, е вака. Еве, се гледа, значи, видиш како се пали, видиш, со рака. Да. Све се јаде со рака, на здравје на сите.